Велешани му оддадоа почит на градителот и неймар Андреа Дамјанов на 204 годишнината од неговото раѓање. Во храмот Свети Великомаченик Пантелемон, кој е архитектонско дело токму на големиот Дамјанов, се одржа панахида во организација на Обштина Велес. Андреа Дамјанов е најголемиот македонски балкански архитект кој изгради над 40 цркви на овие простори. Со неговите дела, ево и после веќе половина, се горди монументи од кои што ние учиме, со кои што се гордееме, се представуваме пред светот. Знаете дека во Велес доаѓаат многу гости. Сите што доаѓаат ги носиме во оваа црква, им ги покажуваме Миланската скала, им ги покажуваме неговите символи кои што се врежани внатре и големите икони кои што ги нацртал неговиот сограѓанин Димитрија Андонов Папрадишки. Значи, Папрадиште, расадникот на македонската сакрална уметност, се преселил буквално во Велес за да му подари бесмртност. Градбите на Дамјанов според архитектите се бисер на сакралната уметност. Тие се пример за тоа на кој начин треба да се докажуваат младите архитекти користејќи ги современите материјали. Следната година на одбележувањето на 205 годишнината од неговото раѓање, надлежните очекуваат многу поголем број почитувачи на делата на Дамјанов да му оддадат почит во Велес. Ние нема да го заборавиме и на 9 август кога ќе го славиме и заштитникот на градот Пантелемон, односно храмот кој што ни го изгради Дамјанов, така што очекувам наредната година цела Македонија, сите архитекти, Сдруженијето на архитекти, архитектонскиот факултет и сите оние кои што знаат да вреднуваат вистински дела, да дојдат на овој ден да се поклонат пред гробот на Андреа Дамјанов. Андреа Дамјанов е роден во 1813 година во селото Папрадиште, во семејство на познати мијачки градители. При изградбата на црквите особено внимавал на акустиката во интериерот на црквата, а храмот Свети Великомаченик Пантелемон се одликува со токму таква акустика, заради што светот го препознава по изразот Македонска Миланска скала.